Деновиве на градскиот плоштад во Гостивар се монтира привремен објект во кој ќе биде сместен туристички инфоцентар. Локацијата на монтажниот објект предизвика реакции во јавноста, а со критики се јави и огранокот на ДУИ. Во нивното соопштение се наведува дека објектот го попречува движењето на граѓаните, а општината на овој начин узурпира јавен простор. Како партија го поддржуваме проектот како добра можност да се промовира Гостивар и неговата околина како туристичка дестинација, но локацијата е дискутабилна и избрана без консултација со граѓаните. Со објектот се узурпира важен дел од градскиот плоштад, потенцираа од ДУИ. По неколку дена откако почна поставувањето на бараката, општината излезе со повик до граѓаните да дадат свои предлози за локација, објаснувајќи дека сегашната не била конечна. Сите што имаат одредени идеи, да ни пишуваат во нашата имейл адреса инфоцентар. Значи, таа не е конечна локација. Каде ќе најдеме дека или ќе одлучиме, ќе ги видиме сите предлози што ќе дојдат од граѓаните, од политичките партии, од невладините организации, од тие кои што имаат сенс каде треба да се постави, ќе видиме која ќе биде најприкладна и најдобра опција, таа ќе ја земеме и таму ќе ја дислоцираме бараката. Значи, немам некоја тенденција, мора тука да биде, бидејќи јас реков и не може да се смени. Проектот Туристички инфоцентар го спроведува општина Гостивар во соработка со Центарот за развој на Полошкиот плански регион. Финансиран е од Министерството за локална самоуправа и Швајцарската агенција за развој и соработка во вредност од 20.000 евра. Инаку, претходно за поставување на инфоцентарот, Советот на општина Гостивар едногласно даде зелено светло.